Породните дождови и недојдените води од реките и водотеците во текот на вчерашниот ден направија големи материјални штети во повеќе населени места во Кочанскиот регион. Поплавени се дуќани, дворови, штали и магацински простории во селата Уларци, Жиганци, Горни и Долни Подлог и во Грдовци. Најкритично беше во селото Уларци, каде што надојдените води на Злетовска река носеа се пред себе. Земјоделските површини и дворовите на Уларчани беа како големо езеро, во кое само се препознаваа тополите и другите дрвја. Денес состојбата на терен е подобра. Водата се повлекува од дворовите, останува уште да се намали водостојот на Злетовска река и истата да се повлече во своето корито. Слична е состојбата и со водостојот на Кочанска река и реката Масалница, чии надојдени води значително се намалени. Направената штета доправа ќе се проценува, истакнуваат од локалната самоуправа на општина Кочани, за што дополнително ќе се обезбедат информации за јавноста.